Состојбата со акумулациите моментално е добра. Брана Турија и Водочо се на високо ниво. Имаме на брана Турија околу 30 милиона метри кубни вода, а Водочо околу 13 милиони метри кубни вода. Наводнувањето тече беспрекорно добро. Вршиме испорака на вода од сите шест акумулации. На брана Турија имаме секојдневно вода, во кој ноќните часови го намалуваме капацитетот на вода за заштеда на водните ресурси што ни се во акумулацијата. Брана Водоче пуштаме само 4 дена во неделата. Се наводнуваат околу 1300 до 1400 хектари земјоделски површини. Се наводнуваат сите шест акумулации, од кои најголем дел е од брана Водоче и од Турија. Сезоната ќе биде добра, ќе имаме заштеда на вода и мислам дека наредната сезона ќе немаме проблем со наводнувањето. Сезоната треба да заврши на крајот на септември, зависно од земјоделските потреби. Сега за сега, земјоделците гледам рационално ја трошат водата, пошто имаме резултат во браните. Акумулациите се добри.